Македонија е земја на чудата. Алиса може слободно да не цуне таму кај што не фаќа сонце, нели, у врска со тоа. Ова што нас ни се случува во изминатите 30 години е далеку пред нашата најгрозна фантазија. Ова е како лош сон, како денот на мрмотот со Фреди Кругер во главна улога. Ова е филм во кој се будиме во истиот ден, секој ден, но денот е се полош и полош од претходниот. Ова е како песната на Бора Чорба: „Погледај дом свој, анđеле, све сами богаљи и просјаци, слепи тумаре у гомили, свима су кичму поломили, од тебе очекују спас.“ Секој нов ден отвара нова трагедија во која задолжително мора да има барем двајца, тројца политичари. Онака за спотер. Оваа земја е без ред, поредок и правила. Дивиот запад е рајска градина за нашава козоебина. Таму барем се знаело кој е бандит, кој е шериф, што би рекло, таму Док Холидеј пукаше по кафани. Овдешните Док Холидеј пукаат по собранија, по вамо, по тамо. Се знаело кој е добриот, кој е лошиот, кој е грдиот. Се знаело. Секогаш, црно-бело, у вестерн филмови се знае кој е добар, кој. Овдека најдолната багра владее со нас, бе. И се прикажуваат сите како светци. Лицем светци, срцем вци. Не дават, не стрижат, не молзат до крв, меѓу народ сеат несогласие, раздори, да се мрази син со татко, брат со брат. Така е тоа денес, пуштено на најсилно. Во оваа нашава козоебина можеш од обичен смртник без завршено средно училиште со помош на политички ментор за некои 7-8 години да станеш доктор на науки, бе, професор на факултет или измислен вице-премиер во владата со поголема моќ од премиерот. Кој, бе, рече Артан? Кој рече, бе, Груби? Ја реков, бе, нема врска. Значи, не спомнав ни Артан, ни Груби, спомнав само некој измислен премиер, вице-премиер. Па зарем тоа е и неговата приказна? Стварно? Не сум знаел, жими мајка. Па немојте, бе, луѓе, така, па немам, стварно, случајно ова се потрефија работиве. Кој Артан, бе, прашувате? А, оној што се гушкаше со син му на Мијалков на 27 април додека фрчаа тоа столчињата. А, па добро, да. Уште тогаш се виде темната страна на империјата. Ама дај од почеток. Артан беше скромно момче пред десетина години, со шишка како Џим Кери, а џигерици како на Џеф Даниелс од филмот „Глуп и поглуп“. Нема лага, не дај Боже, си има снимка како си седат со Али Ахмети во некоја биртија, Артанче во некое сиво-зелено пастирско џемперче, пет дена небричен, со осмех: „Што сум дигал рака во вторник?“ И Али со тоа качакот и широка жута насмевка поради тоа што го нашол најдобриот апрентис или такозвани приправник за лидер на ДУИ. Али, како познат марксист-ленинист или таканаречен левичар терорист под менторство на најголемиот покровител на планетава, Соединените овие, мораше во стилот на Ким Јонг Ун да си најде наследник. И кога виде дека синовите не му ги бива, нели, за политика, освен за бизнис, нели, а овој бујарчо е препаметен и само што почна да му паѓа коса, не бива ќелав лидер па да прави глупости ко таче, а Изет Меджити, нели, почна да прета, да мрда, ова, да не се дава, Невзит Бејтан почна да смета и Али се реши нормално по долги консултации со Калето да го избере својот наследник од најубавото место. Го зема водачот на навивачката група Балисти, кој се покажа со тепање на Македонци на Калето. И, па, така треба, мислам, мора да му се направи вратка за тој чин на милосрдие што го покажа кон македонците. И така почнува метеорскиот лет на Артанчо Дарт Вејдер Груби со волненото џемперче од 5 евра до фенси Гучи патики од 800 евра и нормално десетина бизнис локации. Но што е фер, не се негови тие локации, на брат му се. И аутата исто не се негови. На овој комшијата се. Он нема ништо, Артан, нема ништо за греота. Голтар, бе, голтар, како и секој лидер во најава. Како што тргнал и за татко му и мајка му ќе каже дека не се негови, бе. Ништо не е негово. Ништо. И кој ќе се погледне у огледало, вика: „Ја, овој не сум мој, овој не сум ја.“ И да ви кажам, ја би се откажал така да сака императорот Александар Антич од мене, ваков никаков македонски глумец, да направи најпознат амерички глумец. Мислам дека Калето ќе му го учини дури и тоа, само Сашо Тасевски да го пофали Дуи во следната епизода од ова шоу, а и јас ќе бидам веома брзо амерички глумец после таа фалба. Па макар и порно глумец. А што да не? И онака цела држава ја пердашат бесплатно, бар ја нешто да опалам за некој долар. И онака Калето се занимава секојдневно со мене, па затоа почнав и емисииве да ги титлувам на англиски јазик. Иако е прилично тоа скапа работа, велат од Калето не сме се разбирале, јас сум зборувал македонски, тие англиски, па велам ајде да се разбереме, може ќе даат некој денар за развој на демократијата, мултилингвалноста, северномакедонштината и нашиот јазик. Едини услов било да го немало зборот Македонија во шоуто, а ако ми учинат ова, нели, со порново, ќе нема ни потреба од титл, мислам. Зар ќе титлуваме, на пример, глупост, „Клај ми го, Саша, клај ми го. Клај ми го, ама зборови ми цели реченици, ко ми го клаваш, ме пали то, клај ми го, изборови ми цели реченици, ла, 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 шубо ми е како се мрдиња, па, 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 па.“ Нема потреба тоа да се титлува, мислам. Доволно се разбира и да е на чист македонски јазик, по Блаже Коневски. Па после си викам, чекај бе, како 30 години се разбирате на албански со колегиве од ДУИ, па ги донесовте до премиер и вицепремиер заедно, а заедно имаат 11% пратеници во парламентот. Па тие како наследници на марксисти-ленинисти знаат само руски, бе, немаат појма од англиски. Додуше, Бујар што знае малку турски, таму ја садеше косата. Е, така Артан Дарт Вејдер Груби е донесен за да ја екзекутира републиката и да го згасне секој бунт кај славомакедонците, затоа што зад него стојат Калето и Западот. И тој го кажува она што Али Ахмети го мисли, отворено вели дека УЧК ја води Македонија и така ќе остане, затоа што Калето знае дека македонците се диво месо и дека ќе си ја предадат државата за 30 сребреници, како Јуда што го предаде Христа, но за дивото месо во некоја друга епизода. Али е императорот, Артан е Дарт Вејдер, а републиката е во пламен. Колку бунтовници и џедаи ќе се појават во нејзина одбрана, толку подобро. Колку народ ќе застане зад нив, толку подобро. Инаку ќе живееме со темната страна за секогаш. Нашиве сегашни генералчиња, слуги на крстарицата, не се вредни за помен. Тие отидоа јабана во првата битка, читај избори. Потребно е да се победи темната страна. Императорот и Дарт Вејдер и се друго ќе биде поразено од еден џедај. Затоа собирајте се, браќа џедаи, вадете кубурите, подмачкајте ги, треба да се одбрани републиката, силата нека биде со нас. Ла, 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 шубо ми е се мрдиња.